Прочитам библиски текст кој ни се наоѓа во Евангелието според Јован, 5-та глава, од 24-тиот до 30-тиот стих, каде што Божјото Слово ни вели вака. Вистина, вистина ви велам, кој го слуша Словото Моје и верува во оној кој ме пратил, има живот вечен. И нема да дојде на суд, туку преминал од смрт во живот. Вистина, вистина ви зборувам. Иде часот и веќе е дојден, кога мртвите ќе го чујат гласот на Синот Божји. И тие што ќе го чујат, ќе оживеат. Зашто, како што Отецот има живот во себе, така му даде и на Синот да има живот во себе. И му даде власт да суди. Зашто тој е Синот човечки. Не чудете се на ова, зашто иде часот, кога сите кои се во гробовите, ќе го чујат гласот на Синот Божи и ќе излезат. Кои правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Јас ништо не можам да правам сам од себе. Како што слушам, така и судам. И мојот суд е праведен, зашто не ја барам мојата волја, туку волјата на Отецот кој ме прати. Амин. Амин. Ги слушаме зборовите на нашиот Спасител Исус Христос, кој што во екот на проповедта, на Словото, кога тој се среќава со луѓето, им зборува за вечниот живот, за Словото, за мртвите, дека ќе го чујат гласот и дека ќе воскреснат. Оне кои правеле добро за живот, а оне кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Меѓутоа, Исус Христос дава многу силен нагласок на слушањето и верувањето во Божјото Слово. И затоа тој два пати вели, вистина, вистина ви велам. И кога тоа ќе го прочитаме во Библијата, треба да знаеме дека се кажува важна вистина, од витална важност за нашиот живот, кој што мораме да посветиме внимание. Што е тоа кој што Исус Христос го вели? Кој го слуша Словото Моје и верува во оној кој ме пратил, има живот вечен. И нема да дојде на суд, туку преминал од смрт во живот. Овде не се мисли само на обично слушање на Словото Божјо, интелектуално, како примање на информација, но се мисли на послушност кон Божјото Слово, на примање во себе си на Словото Божјо, на Библијата. За да се слушне Словото Божјо, прво треба да се отвара Библијата често, секојдневно и таа да се чита. За да се слушне Божјиот глас преку Словото Божјо, ние треба да веруваме во тоа кој што не е напишано и не е кажано во него. Верувајќи во Словото, ние му веруваме на нашиот Бог, дека тоа кој што го кажал е така, или ќе биде така, дека е вистина, дека не е лага. А Словото Божјо вели дека
Оној кој што верува во Исус Христос има живот вечен и нема да дојде на суд, туку преминал од смрт во живот. Тие зборови треба да бидат прифатени со вера. Дека имаме вечен живот преку верата во нашиот Господ и Спасител Исус Христос. Понатаму тој вели пак: вистина, вистина ви зборувам. Иде часот и веќе е дојден, кога мртвите ќе го чујат гласот на Синот Божи и тие што ќе го чујат, ќе оживеат. Овој библиски стих има две пораки. Првата е дека оние кои што ги погребуваме и ги ставаме во гробовите, еден ден ќе воскреснат. Од мртвите. Втората порака кој што го дава овој библиски стих е дека сите ние во гревот, во неисповеданиот грев, непокајаниот грев, сме мртви пред Бог. Мртви, духовно мртви пред Бога. И штом го слушнеме Божиот глас, и штом поверуваме на тоа кој што Бог не повикува. Зашто вели, кога мртвите ќе го чујат гласот на Синот Божи, и тие што ќе го чујат, ќе оживеат. Тие кои што се духовно мртви, штом го послушат гласот Божи и поверуваат во тоа што им е кажано, тие, во нив се раѓа нов духовен живот. Духовен човек. И ние тоа го нарекуваме новораѓење. И продолжува словото, вели, зашто како што Отецот има живот во себе, така му даде и на Синот да има живот во себе. И тоа значи дека животот ни доаѓа од Бог, од Неговиот Син, Исус Христос. Во последните стихови, Словото Божјо од нас очекува одговорност. Подарен ни е живот, но ние имаме од наша страна одговорност како ќе го живееме, на кого ќе го посветиме, каде ќе вложуваме нашата енергија, нашата сила, нашите финансии, на се што сме ние, нашето битие. И затоа во 29-тиот стих се вели: и ќе излезат кои правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Често пати ние си мислиме и велиме: па животот е мој. Како сакам јас, така ќе го живеам. Тоа не е целосна вистина, тоа е делумна вистина. Бог очекува одговорност од секој еден. Што значи ќе одговараме, затоа што животот ни е дар од Бог. Тој одлучува кога да го даде, тој одлучува кога ќе го земе. И затоа оние кои што правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Сведоци сме дека во овој живот, во овој свет има многу зло. И луѓето си нанесуваат зло едни на други. Се вршаат притисоци со зли намери. Се прават негативни нешта кои што влијаат лошо на луѓето. Има и луѓе кои што мислаат само на добро. И злото сака да го победат со добро. И за едните, и за другите ќе има плата. Затоа, нека да го живееме нашиот живот со вера. Најголемото зло кое што можеме да го направиме во нашиот живот е да не бидеме послушни на Бог и да не поверуваме дека Тој умре и воскресна за нас и ќе си напакостиме на својата душа и на себе си. Тој умре и воскресна. Заскоро е Великден и сите ние ќе се поздравуваме со поздравот Исус Христос воскресна. Но дали сите веруваме дека Тој воскресна од мртвите и даде вечен живот на секој кој што ќе поверува во Него?
Слава и чест нека му е нему, затоа што беше милостив и ни даде таков подарок, кој што не смееме да го пропуштиме. Амин. Сите заедно ќе се помолиме со молитвата Отче наш. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твоје, да дојде царството Твоје, да биде волята Твоја, како на небото, така и на земјата. Небот наш, како ние ще им простуме на нашите долници, и не ни оповедувај за искушение, но избави нас од лукавија, зашто Твоја е царството и сила и славата во светиот Дух. Амин. Амин. Сега може да се спрема телото, да се одврзе ако има нешто заврзано и да се положи во гроб. Обавува това обврска мембарите. Сакам да имате на фамилията да ви заблагодарам за тук, за нещо на Господа, да сте присути тук. И да ви заблагодарам посебно за това, що в овие моменти се поставили повторно от Бог, за който както ми това време живееш. Покана ти сте сите, кои чакате на тези на Отринаха, като ще немате много време да се видим днес в този момент, но повелете да се възможно да се видим днес. Животот и смртта го повика Иван Милчев на 84 годишна старост. Приодното тело го положуваме во земјата и тоа го правиме со вера во воскресението на мртвите. Во името на Бог Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Може сега се потрудите.
Thank you.